Во септември ќе биде објавен огласот за 100 нови вработувања во Штипската клиничка болница, најави денес во Штип министерот за здравство доктор Венко Филипче. Тоа што сега во моментот се прави е детална анализа за финансиските средства, за сите вработувања кои што Штипската болница има свои средства, ќе започнеме процедурата, а за вработувањата за кои нема средства, ќе бараме и ќе добиеме дополнителна сума на средства од Министерството за финансии. Тоа како начин на постапување е веќе во процедура. Посебно се осврнавме на големите потреби во здравствениот дом во Скопје. Веќе се одредени средства од буџетот и околу 100 луѓе најпрво ќе бидат вработени таму, а понатаму и во сите други институции низ држава. Во рамките на денешната работна посета, министерот во придружба со државниот секретар за здравство доктор Владимир Милошев изврши увид во градежните работи на новата зграда на болницата, а посети и повеќе работни единици. Ќе го посетиме коронарната единица, значи ангиографскиот оддел, каде што веќе во функција се ставени 10 лежаи со 10 пациент монитори и од сега сите пациенти кои што ќе ги користат услугите на ова одделение ќе бидат сместени таму. Ќе посетиме некои одделенија како што е хируршкото одделение, да видиме дел од ново набавената опрема, се работи, веќе имаме информирана јавноста за новите лапароскопски столови, со кои што три одделенија веќе добија можности за лапароскопски операции, тоа се хирургија, урологија и гинекологија. И ќе посетиме пералната, каде што после 40 и кусур години добивме нова машина за индустриски веш, како и нова сушара. Министерот оствари средба со роднините на неодамна починатата родилка и изјави дека обдукцискиот наот е готов и конкретни информации за причинителот на смртта кај родилката ќе се знаат во текот на идната недела.